Абе, седум психијатри треба да ве прегледат, бе, цел конзилиум психијатри. Ама реков, не се нервирам појќе. Не се нервирам појќе, така реков. Кај гол Хасан, таму и сите Турци. Јас и мојот маркетиншки тим решивме затоа да направиме наш производ. Откако видовме дека сакате да го такис и сакате да го примате, ние решивме да пакуваме наш пијалок за идните генерации скопски глупи деца и други, нели, во Македонија глупи деца. Ова е традиционален, напоменувам, се работи за традиционален македонски пијалок, но ние го ребрендиравме, го, овај, амбалажа, у нова амбалажа го ставивме, нели, во лименка, да биде тоа многу помодерно. А нашиот производ, она што ние го правиме и што мислам дека ќе ги потрефи вкусовите на сите, нели, глупи деца во Македонија, производот е фактички пакуваме солен салеп у лименка. Солен салеп. Таков. Густ. Бел, убав. Лигав. Ако стапнеш на него, можеш да се лизнеш, да паднеш на теме, незгодно да се повредиш, скршеници, ово, она, череп. А, зошто е солен? Тоа бе сега бе. Да, бе, тоа ви е мистеријата. Од кај сега салеп па солен? Зошто е солен? Па, солен е затоа што животот ми е благ. Премногу благ, сладок, сладок живот. Долче вита, прекрасен. Па нели малку да смениме, бе, доста ни од благо, бе, благо, ова, благо, благ живот, благо, благо е, благо. Дај нешто солено, бе. Затоа што ние како нација обожуваме сале, бе. Абе, секојдневно голтаме сале. Само кришум, кришум, тоа не е нешто што можеш ти салеп на јавно место да го голташ. Мора да, малце интимност треба негде. Вака на отворено, проматка, проматка, отвори лименката, окей. Ако те испрска полиција или гради, се салепе, органска работа. Ќе се исуши, можеш да го избришеш. Али битно е да натегнеш и гтш, гтш. Тоа фуче салеп, фуче, фуче. Полн со белковини, минерали, јаглехидрати, протеини, витамини. И не смееш, бре, тоа е толку убав напиток, бе. Абе, не смееш да дозволиш да ти капне на страна ништо од лименката кој пиеш. Солен салеп за секој граѓанин во Северна Македонија. А ние веќе како професионалци разговаравме со една компанија да ни го полни, само ни рекоа не можело на лименката да стои македонски солен салеп, затоа што Грција ни го земала поимот македонски. Знаеме, јас им реков, им вратив на забелешкава у мејлов што ни ја пратија, го знаеме тоа, свесни сме. Па солен салеп пија и нашиве овие у политичариве, што беа у Преспа, ко ни го менуваа името, да, тамо имаше солен салеп на трпезата после потпишувањето, тоа, и тоа. Ама капка не остаа нашите да капне, преубаво беше, мислам, стварно, и Грците тоа, каков салеп еден им спремија, им сервираа, тоа, свака част. А Грците нормално, Грците си пиеа узо, дзадзики узо. Тие бело, ама и нашиве бело, нашиве малце побело, погусто, овие малце така по... Добро, мраско ќе ставиш узото и оно малце ќе згусне, ама не како салепов нашиве што им дадоа да го пијат, не е толку густо. Ама како вика старите, кој што се заслужил. Затоа на нашиве после уста не им се отвараше ко се врати од Преспа. Од толку салеп многу што изголтаа, бе, тоа им се враќаше назад и ко се вратија после нивице тука, многу, многу не збореа ги, немаше по медиуми, нели, тоа им се враќа салепот назад, да. Ама јаки се они, а они имаат неверојатни капацитети за да голтаат салеп. Ма чути што ми текна, чути што ми текна на идејава, од секое лошо излезе добро, ко што вели нашиот народ на Фейсбук. И децава е убаво да ги учиме од мали нозе на органска храна. Не тамо некои вештачки глупости, Такис прима го прима. Не бе, го примивме ние Такис одамна. Сега е време за солен салеп од лименка. И да не се секирате. Пошто нели, тој ќе се рекламира као солен салеп од Северна. Така? И нормално, у тој случај, веднаш Северина ја ангажиравме, се нафати да го рекламира, вика, имала искуство со солен салеп и на телевизија, на видео, на ова, на она. Да, и дека рече дека може тој, те нејзини искуства, нели, да ги примени и во нашава кампања. Ја, додуше, за тоа прв пат слушам, викам, кога се Северина на видеоклипчиња нешто голтала солен салеп, не ми текнува, ама добро. Викам, не, зашто да не и верувам, мислам. Така. Магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчи сипаници, мајмунски сипаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда. Ме у пичку матер! Од која знаеме за себе, сите се плашат од нас. Се огласи пред некој ден министерот за унутрешни органи и одвали една огромна мисла достојна за претседателски кандидат на екипата во заминување. Сите го погледнавме онака накриво, а заменикот министер од Doing Business само му се насмеа со крикот: „Хој ти, леле, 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 леле.“ Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оној Зеленски. Е па, војна, опустошена, поделена, која има 15 милиони бегалци во ЕУ и светов, која е пред тежок воен пораз, која загуби 23% од територијата кои никогаш нема да ги врати, која уште кој знае што ќе загуби, доби зелено светло за преговори со ЕУ. А ние? Ние добивме, ние добивме еден Дик Трејси. Уа! Дик Трејси во ладна вода. Осми дел. Ама ние сме навикнати на Дик Трејси. Уа! Уствари, ние го лапкаме Дик Трејси. А! Си го лапкаме Дик Трејси, трај си. Европа ни го начука Дик Трејси до крај. Немиен. Кој знае по кој пат. И така, СДС, кој што смени име на државата, кој што договара со Бугарија по бугарчување на македонскиот јазик и историја. Дик Трејси! Договара промена на име на јазик само за влез во ЕУ. Беа во Брисел, се вратија со купус кисел. Па добро, сеа не баш, што се вика, со празни раце, баба ми викаше: „Кој ќе си га бара, тој ќе си га најде.“ Се вратија со еден поголем компир. Очите да ти истечат колку е голем. Многу е голем. Не требаше да спомнам Дик Трејси. Или не беше компир? Абе, битно на Дик, битно на К беше. А јеби га. Стариве знаеа многу животни мудрости. Нараво учение, не е опозицијата виновна, таче, туку работата е во тоа што предавниците никој не ги почитува, баш заради тоа што се спремни на секое предавство за да остварат цел и да останат на власт. Предавникот, на крај, е секогаш презрен од неговите работодавачи. Ќурко една американска! Така ти тепам, од мило ти га викам вака. Поголем срам и дебакал од овој не можевме да доживееме. Таче, после ова треба веднаш да си дадеш оставка. Ама нема да дадеш. Ти не знаеш што е морал и доблест. Ти всушност не си ни политичар, не си бил во кампања, не си имал програма, ти си клон на Заев. Дик Трејси! Тоа е таа струмичко-кумановска врска. Тоа е јеба мамата на Македонија, сељаци и сељоци. Ама за испумпување пари од државата сте цареви, посебно со косовариве у тандем, и за правење на голема држава, ама не наша. Автопат кон Албанија, милијарда и 300, и тунел кон Косово, 200 милиона. Трансверзала криминала. Или трансверзала голема Албанија без Македонија. Пардон, Северна. Сите од СДС заслуживте колективен презир и плукање, амеби квислиншки. Вас всушност ве боли патка, се враќате пак на своите плати од 150.000 денари, додека ние ги броиме ситните пари денеска за лебот од 43 денари. Си викате, не битен ни датум, ни преговори, само ние да муземе и да лапаме она што ќе остане од ДУИ, нели? Ете ви ја вашата ЕУ, превртлива, злобна и лицемерна. Какви реформи, какво судство, какви бакрачи, бе. Таа ЕУ прави како што ќе им кажат САД, тие се главните ебачи на ситуацијава. Секогаш кога има добра ситуација за Македонија, тие и го ебат моментот. Ова е познато од корпоративниот свет што тие го измислија. Тоа се САД, бе, нашите сојузници што ни го сексаат мадерфакерот на 33 години веќе. Ама вие како познати пуси сингер само дувате и лижете. Black pussy, smelly pussy, вакви пуси, онакви пуси. И чекате да прсне солениот салеп. Што не ги прашате сега зошто седат на страна и фаќаат сеир додека ЕУ и Бугарија ве тртат каде стигнат? Ги заболе тој Дик Трејси, ги заболе нив за нас. Истиот оној Дик Трејси што го лапнавте у Брисел? Лапни си Дик и трај си! Влада на Република Северна Козебина.